Денешната пресконференција градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски ја започна со тоа што ја информираше јавноста дека ситуацијата со коронавирусот во Велес е под контрола и нема потреба за паника. Продолжи со тоа што информираше за состојбата на сите случаи потврдени на ковид-19. Градоначалникот ја потврди одличната меѓусебна соработка помеѓу јавните и приватните здравствени институции со итната медицинска помош. Особено акцент стави информирајќи ја јавноста за активностите на Црвениот крст. Мобилните тимови на Црвениот крст на телефоните кои ги имаме од почетокот отворено, интервенирале во пет случаи за дистрибуција на храна и лекови на граѓаните кои не можат сами да си обезбедат. За психосоцијална поддршка, помош имало четири повици, четири пати е интервенирано. Мобилниот волонтер лекар интервенирал со два прегледи. Во меѓувреме се поделени 61 хуманитарен пакет. И исто така се поделени на 10 пациенти медикаменти од Клиниката за онкологија во Скопје на пациенти кои се наоѓаат во Велес. Исто така за два пациенти, за двајца згрижени во хотелот Монтенегро се доставени лекарства. Коцевски информираше и за вонредна крводарителска акција која што ќе се одржи на 21 мај во Ликовниот салон. Конференцијата ја продолжи со тоа што ги посочи активностите на ЈКП Дервен. Јавното комунално претпријатие Дервен во соработка со другите јавни институции врши редовно собирање на цврстиот комунален отпад, ги дезинфицира јавните површини, паркот и младинскиот парк секојдневно се дезинфицираат, затоа што се многу користени од нашите сограѓанки и сограѓани. Понатаму ќе продолжи со такви активности. Од страна на претставникот на матичните лекари на средбата на Општинскиот штаб за заштита и спасување било изнесено една дилема во врска со пациентите сомнителни на коронавирусот. Дека понекогаш не знаат како да постапуваат, затоа што алгоритмот е така направен, а понекогаш и некои кои имаат симптоми дека можеби се заразени од коронавирусот, заради алгоритмот не можат да бидат пратени на земање на бриз во Центарот за јавно здравје, па некои од нив се одлучуваат на приватно да одат да се тестираат во Скопје. Градоначалникот Аце Коцевски на крајот од конференцијата апелираше до велешани да ги почитуваат мерките за заштита од ковид-19.